Апелационниот суд денеска до Скопскиот кривичен суд ја експедира правосилната пресуда случајот наречен Тенк, со која екс-премиерот Никола Груевски е осуден на затворска казна во трајање од 2 години, а поранешниот помошник министер во Министерството на внатрешни работи Ѓоко Поповски на 4 години и 6 месеци. Одлуката на повисокиот суд беше изречена на 5 овој месец и само беше прашање на време кога пресудата ќе биде испратена на Скопскиот кривичен суд, односно на одделот за извршување на санкции. Второстепената пресуда за предметот со КОК број 59/17 од обвинителството е значена како Тенк. Од апелациониот суд Скопје денеска беше доставена до основниот суд Скопје 1 Скопје. Пресудата ќе биде распределена на понатамошно постапување кај судија за извршување санкции, кој во следниот период треба да изготви упатен акт и да го испрати до странките во постапката. Сега, а по прием на правосилната пресуда, се чека АКПИ системот да го одреди судијата од оделот за санкции, а кој во законски предвидениот рок ќе треба да поведе постапка за спроведување на одлуката. Судот има рок од 2 недели за доставување на упатен акт и старт на затворската казна. Првостепената пресуда за набавка на службен блиндиран Мерцедес вреден 5.226.000 денари или околу 600.000 евра беше изречена на 23 мај оваа година. И со неа Никола Груевски за потикнување беше осуден на 2, а Ѓоко Поповски за злоупотреба на службената положба и властување на 6 години и 6 месеци затвор. Апелација му е намали казната на Поповски за 2 години, но затоа е потврди за Никола Груевски.